Музичката фолклорна традиција е олицетворена преку игрите, ората и македонските народни песни, кои се испеани уште многу одамна, а се негуваат и пренесуваат со генерации наназад, од колено на колено. Македонскиот фолклор е феномен кој се базира на културните вредности од античкото македонско искуство, во кое се инволвирани елементи од минатото, проткаени и со по некој елемент од подоцнежните периоди низ кој поминал македонскиот народ. Вистински репрезент на традиционалната музика и игра е фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. А по тој повод, денес во нашето студио гостине Стојко Митковски, председател и уметнички директор на ансамблот. Добро утро и добре дојдовте во студиото на Канал Плюс Телевизија. Добро утро на вас овде во Телевизија Канал Плюс и на сите гледачи, слободно можеме да кажеме, на најгледаната телевизија во Источниот регион. Благодарам на комплиментот. Ви посакувам да се чувствувате пријатно во нашето студио и еве да започнеме со разговорот. Колку годишна е традицијата на постоење на вашиот ансамбл? Нашиот фолклорен ансамбл Китка од Истибања е формиран во 1975 година, од минатиот век, тогаш по иницијатива на културно-просветна заедница на општина Виница и пред се на мене како тогаш млад ентузијаст, 15-16 годишен средношколец, младинската организација од Истибања и неколку мои другарчиња кои што на почетокот беше тешко тоа да се започне, но ете, почнавме најнапред со повозрасни луѓе, наши родители, можеме да кажеме, мајки и татковци, према генерациите, но постепено се обновуваше членството, се подмладуваше и така дојдовме денеска до една масовен ансамбл кој што број околу 200 членови. Така, на што се должи толку годишното постоење? Тоа се должи од упорност. За некоја работа да работиш, треба да бидеш стварно упорен, да бидеш до крај она што си го имаш зацртано, да го реализираш и да го сакаш тоа што го работиш. Целата ми беше да фолклорот веќе изумираше и за кај младата генерација, кај младите луѓе, да се сака фолклорот, а ако сака фолклорот и се пренесува од генерација на генерација, тогаш се сака уште повеќе своја татковина. Така. Колку време вие сте председател и уметнички директор на фолклорниот ансамбл? Па на самиот почеток, кога го формиравме ансамблот Китка, председател кој што беше тогаш, господинот Герасим Ѓорѓиев, сега покоен човекот, кој што многу се трудеше околу самото почнување на активирањето на ансамблот, и веднаш луѓето, сите, прстот беше вперен кон мене, бидејќи сум бил така со идеи, со ентузијазам и уште од самиот почеток, значи бев назначен како лидер на групата или председател и поставувач на програмата што ќе ја презентираме нашиот ансамбл. Така, тоа значи дека до тогаш бевте играорец, дел од групата на ансамблот? Да, мислам, јас уште од почетокот сум играорец и долго време бев играорец. Така. И сигурно може би половина од последниот ансамбл сум бил и играорец и раководител. Тоа не ми било тешко, уште ми било уште поголема чест. Така, колку членови број ансамблот? Па во моментот имаме околу повеќе од 200 членови, генерацки од 6 годишна возраст, така што кај нас услов за да се биде член во ансамблот, треба да, кога тргне на училиште, во септември деца тргнуват на училиште, а во октомври, веќе октомври е месец за запишување на нови членови во ансамблот. Така, колку групи има вкупно? Па групи има од, како што реков, од најмала возраст, од 6 годишна возраст, па детско-младинска, прва група, како да кажеме, и посебна гордост што имаме ветерани, кои што се над 60 годишна возраст, пензионери, луѓе, кои што со голем ентузијазам го негуваат македонскиот фолклор. Така, во склоп на ансамблот се разбира дека имате и оркестар. Од кои изворни инструменти е составен оркестарот? Па да бидеш ансамбл, вистински ансамбл, треба да имаш и свој оркестар, да не се игра како многу ансамбли кои што настапуваат на снимена музика од, на матрица, од, така. На матрица од танец. Многу ансамбли играат на наши записи од ансамблот Китка, што е за мене, мислам, тоа не е убаво. И нашиот ансамбл никогаш не настапува на матрица,
освен на фестивали каде што навистина треба тоа го изискува точна минутажа или на телевизија која се настапува, а инаку кај нас значи исклучува оркестар од изворни инструменти кој што оркестар е составен, се разбира, нема тука фабрични инструменти, нема кларинети, нема хармоники, туку исклучува гајдата, кавалите, ќемането како специфичен инструмент од регионот на нашиот крај, тамбурите и се разбират тапаните. Так, традицијата на вашето постоење е содржана од голем број фестивали и концерти. Еве да издвоиме некој од нив на национално и на интернационално ниво. Во Македонија ние сме настапувале, нема фестивал каде што не сме настапиле во нашата држава. На секој фестивал каде што сме биле поканети и сме биле слободни, настапуваме на сите фестивали. На Балканскиот фестивал во Охрид, на Илиндиски денови, на Долненскиот фестивал, потоа на Студентскиот фестивал во Скопје, на Оро без граници, на Гајда фестивал во Инјево, на Тодорица во Свети Николе, на Ревијата на Носи во Кривогаштани, во Струга на Носиите, потоа во Вевчен на фестивалот. И кажувам уште еднаш на сите манифестации и фестивали. Така, еве некои од интернационалните фестивали да споменеме. Па прв меѓународен фестивал на кој што сме настапиле беше фестивалот во Загреб, Смотрата на фолклорот во Загреб, кој што беше наше прво така прво искуство. Искуство надвор од Македонија, а потоа веднаш иста година и на големиот светски фестивал во Закопане во Полска, тоа никош нема да го заборавиме, бидејќи тогаш во 1985 година кога беме првпат во Закопане. На тој фестивал настапуваа земји од сите континенти и фестивалот е надпреварувачки Златна Јанушикова сетира и кога ние освоивме таа големата награда Златната Јанушикова сетира во Закопане во Полска, тогаш комплет жирито беше ставено од 10 еминенти познавачи на фолклорот од многу земји од светот, интернационално жири и дојдо и ни рекол, посебно ви треба да биете гори, затоа што вие представувате 6 држави, бидејќи тогаш ние представувавме тогашна Југославија. И жирито ни рекол, вие сте представници на 6 држави, 6 републики, бидејќи од цела Југославија можеше да учествува само еден ансамбл, и тоа ни е стварно посебна награда од нашето постоење. Така, која година беше тоа? Тоа беше во 1985 година. Други меѓународни фестивали сите се до, мислам нема, не може да ги одвоиме по арен или полош. Така. Тука се многу фестивали во Франција, во Шпанија, во Британија, во Франција, потоа во Израел два пати сме биле, во Кипар, во Грузија, во Русија, Германија, Полска, Италија и на секаде ни светот. Така. Еве уште некои од наградите да споменеме кои ги имаме освоени. Во 2016 година, минатата година, награди, каде што е бил на Преручки фестивалот, наистина секаде сме ја земали наградата, така што тука е главната награда на фестивалот во Илиниски денови, помеѓу 40 ансамбли, потоа носители на народна традиција од фестивалот во Вевчани, единствена награда ние освоиме, награди во Долнини на фестивалот, потоа за Носија во Кривогаштани, во Гајда во Инјево, во Свети Николе на Тодорис. Значи секаде каде што биле, значи секаде сме и освоиле награди. Така, што е она што најмногу ви одбележа минатата 2016 година? Па тоа е предизвикот да се постат нови држави. Така. Никако само сме биле во Кипар, но во 2016 беше посебно тоа што нашите дечиња беа во Кипар, на една убава меѓународна манифестација културна, видоа островска земја, видоа како движењето на автомобилите е обратно од левата страна, тоа беше за нив предизвик, се запознаа со убавините на оваа држава и се тоа на секој ново учество на нов фестивал е нов предизвик и ново запознавање. Така. Имаме од вас овде едно интересно видео кое што ја одбележува изминатата 2016 година, па еве предлагам да го погледнеме видеото и да уживаме во настапите на фолклорниот ансамбл Китка. Thank you.
Почитувани гледачи, се надевам дека во ова видео кое што го погледнавме уживавте во настапите на фолклорниот ансамбал Китка од Истибања. Продолжуваме со разговорот со нашиот гостин. Еве ќе споменеме нешто за носијата. Видовме различна носија во видеото. Секое орос има своја носија. Како изгледа тоа? При самото формирање и услов за да се биде член во нашиот ансамбл беше секој да се обезбеди собствена носија од Истибање и регионот. Така. Но постепено сакавме да одиме понатаму. Не можеш да бидеш ти само во една носија на многу фестивали и да даваш програм од сат или повеќе време. И затоа постепено ја обновувавме носијата и така што денеска дојдовме до една бројка од околу 7 комплети најразлични носии, така што имаме носии од Пелагонија, оригинални носии, Пиринска Македонија, Источна Македонија, потоа неколку носии од Истибанскиот регион, имаме детска Истибанска, момиска Истибанска, невестинска, тоска носија, машката носија посебна специфична. И така што и денеска се трудиме постепено година од година да обновуваме носијата. Тука ни помагаат многу наши членови при ансамблот, кои што имаат со елан ја изработуваат носијата. Посебно нашата играорка, песнопојката Благородна Ристова, која што беше и порано уште како песнопојка, потоа сега и песнопојка и играорка. И таа се труди носијите да бидат онака како што треба, онака близки до оригиналност. Така, колку време е потребно за да се подготви еден комплет од носија? Потребно е многу време, но треба упорност, треба смиреност за да биде секој детал да се долови онака како што треба. Токму тоа во Благородна Ристова го има, таа ги изработува носиите, ни помага во носиите и така што и многу други кои што сакаат за своји потреби, не мора да биде само за своите внучиња, одат кај неја за да си порачат носи. Така, еве да споменеме носиите кои што ги носиме ние денес. Од што се составени? Па, претежно носи, македонската носи е составена од изработката е од волна и од памук. Кај тебе таа носија е осоговска носија со специфичностите кои што ги има. Со пафтата од старо сребро, така, со златниците, со специфичната капа која што е редкост во Македонија, така, во некој регион. Мојата носија е машка празнична носија од токму од Истибање. Така. Од што се состави вашиот репертуар? Китка има репертуар многу. Сето тоа јас теренски морав да го истражувам. Обичаи, разни песни поврзани со самиот обичај. Ние на репертуарот имаме повеќе од 20 обичаи. Тоа се сегменти. Најспецифичните делови од некои обичаи, дали ќе е пагански или со христијански елементи, и за секој обичај која песна, која што е во акапела пеена, машко или женско пеење, ороводни песни кои што без музичка придружба се играт само со пеење, и ората кои што се биле поврзани со самиот обичај. Имаме така, може да спомнеме и стерување на чумата, која што е посебен специфичен обичај од регионот на Истибања и кој што веќе и танец го има на својот репертуар, нашиот национален ансамбл, потоа Еремија обичајот, сечење на облак, потоа детските Варвара, Сурова и уште многу обичаи. Така, еве имиња на некои од ората и сплетовите кои што ги играте. Па, како химната на Истибања и на регионот е на три пати оро, тоа без тоа оро никаде не може. Така. Потоа има ора Кланјарка, потоа Машката, орото Плетеница, Дилиндара, Бела Рада. Така. И уште многу. Оваа година во септември ќе се одржи 32-то издание на фестивалот Истибанско здравоживо. Дали веќе започнавте со подготовките и кои се плановите, колку учесници и држави ќе продефилираат оваа година? Нашиот фестивал Истибанско здравоживо веќе стана традиционален и еден врвен фестивал не само во Македонија, туку и пошироко. Тоа е член на светските организации ИОФ и ЦИОФ. Тоа се светски и единствен фестивал од Македонија е токму нашиот фестивал. Овде во овие ансамблеи. За оваа година веќе странските ансамбли, странство се веќе поканети, бидејќи ние до крајот на декември се примат апликациите за учество на фестивалот, а веќе во февруари ги каниме ансамблите кои што се селектирани од странство. Така имаме
ансамбли и од европскиот континент, и од азискиот, и од африканскиот континент. Македонските ансамбли каниме во месец мај и тоа е, мислам, работиме, штом заврши еден фестивал, ние веќе почнуваме со подготовките за наредниот фестивал. Така, колку изнесува бројот на земји вкупно кои што се ваши гости? Минимум за, бидејќи сме членки на ЕУ Финансиров, минимум 8 земји треба да бидат од странство и 8 асамбли од матичната земја. И ние секош 8 до 10 сме имали по 12 земји, по 15, така. Значи зависи од финансите, кога, колку ќе може да обезбедиме и од интересот на асамблите, која ќе видиме дека има стварни интереси на асамбли и ги покануваме. Така, дали добивате многу апликации? Многу. Претежно, посебно од странствени, бидејќи кажа се наѓа на веб страните на овие така. Светски организации и има интерес многу голем. Тука е проблем со визите за далечите земји, бидејќи тешко добиваат визи, но сепак со наша упорност и доаѓат ансамбли од Монголија, биле групи и од Киргистан и од многу подалеч. Така. Кои се покровители и спонзори на фестивалот? Како успевате да ги обезбедите финансиски средства? При формирањето, нашиот ансамбл беше под капата на културно-просветна заедница на Општина Виница, во тоа време таа постоеше. Потоа со самостојањето на државата, нашиот ансамбл беше изберен да биде под Министерство за култура на Република Македонија, неколку ансамбли кои беа врвни во тоа време так. На Македонија. Со децентрализацијата сме под Општина Виница, Општина Виница ни како генерален покровител и на фестивалот и на Китка, и со проекти од Министерство за култура и за ансамблот и за министерство и за нашиот фестивал. Средствата секогаш се малку, но ние се бориме за да секој денар да го искористиме онака како што треба и со малку пари правиме навистина големи работи. Така, дали имате и спонзори покрај покровителите? Па има фирми некои, но тоа е за жал, можам слободно да кажам дека газдите на големите фирми многу-многу не ги интересира народната традиција. И еве сега и Apple да дадам, ако гледа некој случајно, ти нема многу време за гледање на телевизија, бизнисмените, а да го помагаат фолклорот. И овде во Штип има прекрасни ансамбли кои што треба да се помагаат и бидејќи тоа е основата на македонштината. Треба да се помагаат ансамблите за тие уште повеќе да одат напред. Така, за да се продолжи традицијата на некој начин. Која турнеја ви е еве вака најскоро време? Па сега од странство веќе се подготвуваме за фестивалот на турската радиотелевизија што го организира фестивалот 23 април, тоа е ден на детето. Тоа е ден на детето таму, да. Така. И таму ќе бидеме две недели во Кападокија, во најубавиот дел на Турција. И има преку 100 земји што се поканети, учесници од Македонија традиционално, тие ни праќаат на нас поканети, викаат или вие да дојдете, или вие кој ќе кажете, ама нашите дечиња многу ја сакат овој фестивал, бидејќи е прекрасен, го организира турската радиотелевизија, а е под покровителство на државниот врв, на премиерот, на председателот, на големото турско собрание, има прием кај сите овие институции, се оди на мавзолеот на Кемал Ататурк во Анкара со специален авион, тоа е навистина едно доживување за децата, за сретнување со нови пријателства од целиот свет. Потоа веќе да го најавиме фестивалот во веднаш по доаѓањето од Турција, имаме два фестивала, поврзани фестивали во Бушевец, Загреб во Хрватска и Виница, Украина, нашите побратими во Украина. Тие двата фестивала ќе бидат поврзани. Потоа летото имаме фестивал, два фестивала поврзани во Португалија. Тоа се цилов големи светски фестивали, кои што, се извинувам, настапуваат професионални ансамбли, но ние селекторот не видел на настап, за него е професионализмот на сцената што ќе види и тоа ќе биде три недели на голем во далеча Португалија, се најави таму во ќе се представиме, потоа во Лавов во Украина, прекрасен фестивал, Етновир и уште многу други, но се надаваме дека ќе ги реализираме. И во Македонија се разбира сите наши фестивали. Така, значи агендата за 2017 веќе е направена. Ви посакувам многу успеси,
пред се успех на фестивалот на кој што вие сте домакин, Истибанско здравоживо, како и на сите оние настапи и концерти и признанија кои што ги имате освоено до сега. Благодарам за денешното гостување, се надевам дека и нашите гледачи уживаа во изминативе неколку минути. Голема благодарност и кон вас што одвоивте простор за да бидеме гости во вашата утринска емисија. И ги поздравуваме и гледачите на телевизија Канал Плюс и се надевам дека повторно ќе се видиме. Така. И овде и на некој наш фестивал во Истибања и на некој фестивал екипа што ќе биде наши гости така, за време на некој фестивал во некоја земја. Така, ви благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, поразговаравме со координаторот, се извинувам, со нашиот гостин Стојко Митковски, кој што е председател и уметнички директор на фолклорниот ансамбал Китка од Истибања. А споменавме за нивното долгогодишно и успешно работење како за негувањето на традиционалниот фолклор, со нивните бројни домашни и меѓународни настапи, со наградите и вредните признанија кои што на вистина ги имаат освоено. И со тоа се вистински репрезент на македонскиот фолклор. Одиме со една музичка нумера, а потоа се враќаме со содржините за денес.